имајќи го предвид дека ние сами не сме способни да го заштитиме нашето единствено културно и природно културно и природно светско наследство. Замислете, само едно од 53 на овој свет се такви со два епитета. Тогаш за доброто на Охрид и Охридскиот регион нека биде ставен на листата на наследство во опасност. Значи, има две листи. Едната на репрезентативната листа и листата во опасност. Но тоа не значи иставањето на листата во опасност нас не амнестира пак од одговорност. Работа е на институциите тука во земјата прво да го штитат и на политиките, на централната и на локалната власт.